Никола Калев во 1903 година, на 8 мај, има едно интервју негово издадено во грчки весник Акрополис. Објавено во грчка книга, грчкиот весник го имаме во факсимил и така натаму. Го прашува грчкиот новинар Никола Калев каков се чувствува. И му вика: „Вие што сакате?“ „Сакаме република. Демократија и пријателство со Бугарија“, го провоцира. Значи, не само со Бугарија одговара Никола Калев, туку со секој што ќе ни помогне да се ослободиме. Па го прашува Гркот: „Со Бугарија сакате да се обедините?“ „Не, не.“ И ова го проповеда комитетот? Да. А претходно му вика: „Македонец ли си?“ „Да.“ И следователно Грк. Во грчката, нели, нивна логика. „За ова не знам“, одговара Никола Калев, ми одговори: „Јас сум Македонец.“ „Непосреден наследник на Александар Велики?“, му велам иронично. „Да.“ Сега за каква антиквизација, за каква бугарска организација, за што зборуваме? Никола Калев го пиша ова, го одговара. Не го кажувам јас, не го кажува Никола Груевски. Сакаме документи, еве документ. Во Македонската револуционерна организација Гоце Делчев влегува на предлог на охриѓанецот Коста Шахов, кој што во весник во 1888 година пишува: „Александар Македонски стои пред лицето на секој Македонец како национална гордост.“ Тој човек го предлага Гоце Делчев да влезе во Македонската револуционерна организација.